Добро вечер во последните вести денеска. Водството и избраните функционери да постапуваат во интерес на граѓаните и Македонија што е можно побрзо да ги направи уставните измени за да продолжи по евроинтегративниот пат, вели амбасадорката на САД во земјава Анджела Агелер. Според неа, членството на земјава во ЕУ е од клучно значење, а Соединетите држави, како што кажа таа, поддржуваат се што ќе овозможи придвижување на тој пат. Агелер на заедничката пресконференција со шефот на дипломатијата Османи по повод почетокот на председавањето на земјава со Јадранската повелба, речи дека борбата со корупцијата останува клучен приоритет за американската дипломатија, а токму тоа се очекува да биде и една од темите за време на посетата на советникот на Стејт Департментот Дерек Шоле, кој в среда доаѓа во Македонија. Министерот Османи пак во одговор на новинарско прашање дополни дека борбата против корупцијата е дел од стратешкиот диалог со САД. Покрај представниците на САД и амбасадорот на ЕУ во земјава повика на уставни измени, реформи и борба против корупцијата. Од власта сметат дека за отворање на уставот се уште има доволно време, а од ВМРО ДПМН е повторија дека треба да биде испочитувано мислењето на мнозинството граѓани за внесувањето на бугарите во уставот. Јана Јосиповска. Владењето на правото и борбата против организираниот криминал и корупција мора да бидат клучни за Македонија оваа година, а оставните измени за внесување на бугарите мора да се случат за преговорите да продолжат, порача евроамбасадорот Дејвид Гир на седницата на Националниот совет за евроинтеграција. Според него времето од сега до изборите во 2024 година треба да се искористи за да се турнат напред потребните реформи. Од опозицијата очекува одговорност и осигурување на конзистентност на законските текстови со европското законодавство. Измените на уставот со цел вклучување на граѓаните кои што се самоопределуваат како бугари останува суверена одлука на Северна Македонија, но исполнувањето на тоа е потребно за да се задржи моментумот во преговорите. Станува збор за одлука која што не зависи од никој друг освен од вас. Уште еднаш дозволете да појаснам дека да се стане членка на Европската Унија на никој начин не го одзема вашиот јазик или националниот идентитет. Неодамна подпишаниот договор со Фронтекс е доказ за тоа. Според вице-премиерот Маричич, сега е време сите да бидат одговорни и да се обезбеди политички консензус за иднината на државата. Подпредседателот на ВМРО ДПМН и председател на Националниот совет Николовски пак смета дека на Македонија постојано и се поставуваат услови на патот кон ЕУ. Имаме доволно време и простор успешно да ги завршиме и оние неопходни уставни измени кои ги спомна амбасадорот Гир, за задржување на динамиката на процесот на преговори и избегнување на ново вето овој пат од нас самите, повторно чекање и ставање на државата во неизвестност и во недогледно чекање и ќорсокак. Мисламе дека треба да биде испочитувано и мислењето на мнозинство пред сето македонскиот народ, затоа што прашањата кои што се поврзани со Бугарија го задираат директно делот на самоопределување на македонскиот народ, каде што точно има работи кои што народот едноставно мисли дека не треба да бидат прифатени. На седницата на Националниот совет за интеграција, шведската амбасадорка во земјава Ларсон Джейн ги представи приоритетите на шведското председателство со Советот на ЕУ од јануари до јуни годинава. Фокусот, како што кажа, ќе биде ставен на безбедноста и закрепнување на економиите од војната во Украина. За ново регистрираниот центар за македонски јазик во Лерин се заканува укинување.
Основачите добиле покани да присуствуваат на судско рочиште закажано за 2 февруари по приговор на јавниот обвинител од Лерин за укинување на првостепеното судско решение со кое се основа ова невладино здружение на македонците во Грција. Јавната обвинителка Анастасија Калаици се повикала на незиното толкување на преспанскиот договор дека македонскиот јазик е распространет само во рамките на границите на Македонија, а зборува и за обид за создавање малцинство. Според неофицијални информации до кои дојде Канал 5, барање за укинување на центарот поднеле повеќе организации и мали партии од Грција. Јоргос Пападакис, кој е еден од основачите на центарот, вели дека воопшто не е изненаден од ваквиот развој на настаните. Ако видите што напиша јавната обвинителка од Лерин, ќе го сфатите дека не е тоа производ на едниот независен судски систем, туку работа на длабоката грчката држава. Опростите сега што јас се смеам, ама го гледаме филмот веќе постојано 40 години. Нормално беше дека ќе кажат тоа што го мислат, дека еве преспанскиот договор ние го толкуваме така во начинот каде што македонскиот јазик во Македонија, во Република Македонија е признат, ама ние во Грција го немаме. За нас е тоа странски јазик и ќе го третираме како странски јазик. Станува збор за новогодишен прием без скриена агенда. Вака министерот за надворешни работи Бујар Османи ја оцени утрешната средба во Тирана на Еди Рама со лидерите на албанските политички партии од Македонија. Дел од аналитичарите со критики за состанокот во ваков формат. Андријана Лазов. Не треба да се создаваат теории на заговор. Поканата на Рама за албанските политички партии е всушност новогодишен прием. Вака министерот за надворешни работи од ДУИ Бујар Османи ја објаснува средбата во Тирана закажана за утре. По спекулациите дека 6 години по така наречената тиранска платформа во ваков формат повторно ќе се стават политички прашања на маса. Тој тврди дека во поканата на албанскиот премиер нема однапред утврдена агенда. Новогодишна средба, ако можам да кажам, односно средба на премиерот на Албанија со лидери на политички партии по повод почетокот на новата година со цел размена на мислења по однос на актуелностите во регионот, очекувањата во новата година, посакување за една подобра соработка, така да навистина не сметам дека треба да се создаде некаква конспирација по однос на овие средби. Досега за средбата кај Рама потврдија дека ќе присуствуваат сите председатели на албанските партии од Македонија, освен Билјалка самиот беса, од причина што не сакал да седи на иста маса со Али Ахмети. Поранешниот амбасадор Ристо Никовски оценува дека намерата на Рама е сосем поинаква од тоа што политичарите јавно го кажуваат. За него е спорно обединувањето на албанскиот блок од земјава во друга држава во организација на премиер, за кој смета дека демонстрира директно вмешање во внатрешните работи на Македонија. Средбата апсолутно не е случајна, току напротив има своја длабока тежина. Тоа пред се покажува дека албанскиот, тиранскиот патернализам према сите албанци во регионот не само што продолжува, него се продлабочува. Тирана директно се меша во нашите внатрешни работи. Тирана е длабоко заинтересирана Македонија да го смени уставот со бугарите, да ги внесе како конститутивен народ. Дел од аналитичарите ја поврзуваат утрешната средба и со внатрепартиските проблеми на ДУИ, како услуга на Рама кон Али Ахмети откако огнената група и на терен започна активности против сопартиците од извршната власт. Османи смета дека критиките од незадоволното крило на интегративците се неформални и неверодостојни за коментирање, а за објективни оценки за неговата и работата на останатите министри. Упати на извештајот на ЕУ за Македонија. Македонија ја заврши годината со инфлација од над 14%, објави денеска Државниот завод за статистика. Најголемо зголемување има кај прехранбените производи. Деталите од Катерина Капкаск. Македонија 2022-та ја завршува со висока инфлација од 14,2%. Последниот месец од годината пак трошоците за живот пораснале за 18,8% во споредба со истиот месец во 2021-та.
Според статистика, цената на лебот за само една година се зголемила за 40%. Потоа најголем раст имале и млекото, маслото, месото, овошјето и зеленчукот. Енормно зголемување во декември имало и кај цените за авионски превоз од дури над 80%, туристичките аранжмани за близу 10%, како и водата и гјубретарината. Инфлацијата го стигна пикот во октомври лани со рекордни близу 20%. Последните два месеци од годината има благо намалување. Сепак, високите цени за граѓаните и понатаму се проблем во секојдневието. Економистите велат дека очекувањата цените да се стабилизираат на крајот од минатата година не се оствариле. Проценките се дека инфлацијата сепак ќе се намалува од месец во месец и кон крајот на годината ќе биде едноцифрена. Ние влегуваме со двоцифрена инфлација и во 2023 година, со што сите очекувања, односно сите анализи кои се прават во моментот или кои се за очекување е дека ние би имале едноцифрена инфлација тек во вториот квартал. Тоаш би очекувале некоја инфлација од 9-8%, а крајот на годината, нормално 2023-та, би имале некоја инфлација до некај 6% или до 7%. Според најновите пресметки на синдикатот, за едно четиричлено семејство да го помине декември му биле потребни 51.200 денари. Откако фирмите добија субвенционирана цена на струјата, храната почна да поевтинува, но драстични намалувања сепак нема. Производителите по значајни намалувања најавија до крајот на месецов. Тоа беше се. Пријатна вечер.